Во комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани во изминатите месеци од новата календарска година забележителна е ангажираноста како на вработените, така и на искористувањето на потенцијалите со кои располага организацијата. Водоснабдувањето во градот и населените места кои се приклучени на градскиот водовод се одвива без проблеми и губитоци на вода. За работењето на останатите работни единици, комуналната хигиена, зеленилото и гробиштата и геотерма, техничкиот директор на Водовод Александар Евтимов истакнува. Комуналната хигиена ги обавува потребните сервисирање на сметот од градот и сметаме дека и во централно градско подрачје и во руралните средини се одвива према утврдената динамика, која нешто го потенцирам и со немањето на кварови на возилата. Значи, кога немаме некои посериозни кварови, тогаш динамиката утврдена со, нели, оно што е истакнато на имејлот на комуналното јавно претпријатие, према утврдената динамика го сервисираме износот на сметот према утврдената динамика. Работната единка зеленило со православни гробишта, бидејќи таму имаше и некои поплаки од операторите, можам да ви кажам, со прашање, тоа сметаме дека со машината која располагаме, со набавената машина, ќе бидеме на услуга на операторите и ќе, оно зборам за карпистиот дел на православните гробишта, ќе биде задоволена. Комуналното јавно претпријатие, нагласувам, ќе излегне во пресрет на операторите и ќе биде задоволено критериумот, оној кој го пропишува законски за длабочина на гробовите. Бидејќи имаше, значи бидејќи имаше недоволна длабочина на гробните места од страна на операторите, а таа поплака беше до нас упатена, иако не треба до нас да биде, нели? Има си овластени оператори, но ќе, во интерес ќе излегнеме во пресрет и сметаме дека во иднина такви работи нема да се повтараат. Значи, очекуваме во првата недела од месец април да се набави цвеќе и кое нешто ќе го разубави градот на оние површини кои се предвидени за садење на цвеќе. Во тек е завршетокот на геотерма, како дистрибутерна, односно и како, нели, ние како корисници на топлата вода према комитентите кои ја користат. Иако оваа година можам да кажам дека помали количини се испорачени поради временските прилики, сметаме дека успешно ќе ја завршиме во поглед на квалитетивно дистрибуција на водата, без кварови таму, годината ќе ја завршиме и тоа може да го кажат и корисниците на топлата која користат како енергенс топлата вода.